Добро вечер, вие гледате Анализа. Добро вечер и за моите гости, политички аналитичари. Петар Арсовски, Сефер Селими и Алберт Муслио. Добро вечер. Веќе во најавата за оваа емисија кажав дека политичките партии, власта и опозицијата се фокусирани на уставните измени и изборите. Реформите кои ги бара ЕУ и веројатно и граѓаните не се атрактивни доволно, особено за власта, предпоставувам. Избор на судии во апелациониот суд. Коалицијата Сите за правично судење денеска реагираше. Повторно беше направено одстапување од ранг листата, не се почитуваше ранг листата на кандидатите. Без да биде дадено образложение зошто се одстапило од ранг листата на кандидатите и за секој кандидат поединечно, не дознала ниту јавноста, ниту пак еве и експертите. Членовите на место ова, на Советот, на Судскиот Совет, констатираат дека поради пропусти во методологијата за рангирање на кандидатите, пресудни ќе бидат други параметри и критериуми. Не навеле кои критериуми и по кои прописи ова го следале. Веќе кога сме кај реформите кои ги бара Европската Унија и каде што кои ги видовме и во извештајот на Европската Комисија за напредокот. Односно, беше констатирано дека нема напредок во судството и во борбата против корупцијата. Има напредок во корупцијата. Може да се заклучи и во невладењето на правото. Има, види се, прво треба една суштинска разлика да направиме. Конфузијата најголема ја наметнуваат политичарите кои зборуваат за судството, па судираат за гради, меѓу кога направиме ово, значи, темелна поделба на властите има во оваа држава, така да сите треба малце повнимателно да се однесуваат кон тоа прашање. Значи, судската власт е посебна власт, а политичарите се тие кои прават и законска основа, и атмосфера да тие судови работат како што треба. Значи, не ги амнестирам политичарите воопшто. Сакате да кажете дека не се мешаат воопшто во работата они се, на они судството. Не ги амнестирам, сакам да кажам. Добро. Него начинот на кој он изборува за судството ми дава мене за право да мислам дека они го раководат и го менаџираат судството. И тука манипулираат, го злоупотребуваат, го корумпираат. Ама не можам да кажам целото судство, но поради тој наратив кој се користи помеѓу власта и опозицијата за судството, довербата во судството паднала на 2-3% или не за тоа е во маргини на грешки и не сакам да верувам дека во оваа држава судството е 97% некомпетентно, корумпирано, дека само 3% го чуваат браникот на судство. Не е така. Јас знам дека има и добри суди, и добри обвинители, и добра законска основа, но и во таа законска основа, иако ми ја сакаме да кажеме дека е добра, него не се спроведува, не е точно. Ние имавме бегство на сериозен политичар затоа што имаше дупки во тие законски процедури. Има некои процедури кои сме ги пренеле и од минатиот систем, каде што немаше ни толку полицајци, ама сите се плаша од полицијата. Значи, треба се смени и да се прилагоди кон новото обкружување. Треба да се плати добро, ја во ово студио сум бил од тие кои се за подобро платено судство и поодговорно судство. Значи, тоа би било гаранција дека не би имало не, корупција, не е гаранција, гаранција. Не е гаранција, ама е добар потик. Но тоа подобро, види, сега кај нас има реакцији, дека судиите се добро платени, многу платени. Ја ти гарантирам дека нашите суди и со ова покачувана плата се најмалце платени во регионот, што значи во Европа. Не знам, може и во Молдавија се помалце платени него кај нас. Велите дека тоа е клучот за реформите на судството? Нема клуч за реформите еден. За реформите има повеќе клучеви. Ама не е само еден. Ова е еден од клучевите. Адаптирањето на законската регулатива со новите. Види, не можеме да земеме законски решенија кои се аплицираат во Англија, каде што судиите се богови. Така да никому таму не му паѓа на памет да му се јави на судија, да му каже направи го ова или она. Значи, треба да ги адаптираме кон нашите, кон нашата реалност. Е, сега, ова што ни се случува, ова со судски особи, ја не верувам дека сме доволни експерти да ги знаеме тие методологии.
Но не се важни методологиите заради тоа што тие се прескокнуваат. Не, ба, и ако се прескокнуваат, не може да бидеме експерти, ми е баш за секој детал. Нема транспарентност во изборот на суди. Нема, но не верувам дека во една Америка, осим за врховните суди, има голема дебата која ќе се избере во основен суд, во виш суд и така натаму. Значи, и ние сме као обштество, имаме еден лош табијат, бркаме, како да ти кажам, афери. Значи, не може ми е да... Ми е секоја недела имаме некоја афера и со таа афера цела недела се бавиме до идната. Ја во ова студио сум имал сериозна дебата со еден ваш колега за Бехтеленка, има два месеца не се зборува за тоа. Значи, ако као обштество сме заинтересирани за нешто, треба да сме по детерминирани тоа да се реши. Така да ја во коалицијата Сите за правишно судење имам доверба, мојата организација е една од основачите на таа коалиција, но и тие треба да кажат ова не е направено како што треба и овие личности. Не треба ние да ги прескокнуваме и личностите, тие се дел од тие неадекватни однесувања во нашето општество, ако стварно сакаме да ги решаваме проблемите. Борбата против корупцијата е абсурдна ако вие не го решите судството. Значи, може ми е сите да бидеме против корупција, може полицајци секој ден да носат некој у притвор, ако обвинителство и судство ги ослободат, джабе целата операција. Да. Така да, сериозен рестарт му треба на целиот систем, и ти барем знаеш дека ја од 2015-16 сум поборник на тој ветинг. За жал, и сегашното мнозинство, кое беше на старт сериозно заинтересирано за ветингот, не го спроведе, за жал, во тоа време, па нашите меѓународни партнери, поради искуството во Албанија, не беа многу заинтересирани за тоа, а гледаме во Албанија дека има резултати, таму секој ден се апсат опозицијски, позицијски министри, заменици премиери, значи нема како да кажам... Ќе видиме дали ќе издржуваат казна до не издржуваат видат... казна, значи еден Добра, од милен... високи, еден од за милениците високи... на сегашниот премиер, он веќе издржа казна и него го апсија Саймир Секштами, Саймир Таири и беше у затвор. Значи нема, затоа што тој систем е неутрален. И Гурдан Јанкуловска беше единствен. Но, сакам да кажам дека таму во целата таа структура има и представници и на Соединетите Американски држави и на Европската унија, затоа прашање тие и уставот го сменија за да им дозволат присуство и го продолжија рокот. Така да ова не е само декларативно. Ако законската основа е таа која треба се смени, тука не може да се амнестира парламентот во целина. Не сме виделе мие ни пратеници од опозиција да излеза со законско решение, да ни го образложат како граѓани, па мие да ја кривиме власта зашто тие тоа не го прифатили. Ме разбер, сите тука имаат дел од вината, па и мие. Значи, као општество сме така навикнати и ја прифаќаме таа состојба као непроменлива е таа. Мие сме мала држава, и овде со мал напор во однос на другите држави, а може тој процес да се смени. Верувамо тоа, не е ништо неменливо тоа. Добро. Пиджа Арсуски, критиките кон судскиот совет беа силни во извештајот на Европската комисија. Силно загрижени беа за сите политички влијанија. Јас би сакал да го ставам овој поединечен случај во малку поширок контекст. Кога разговараме вака, банално изгледа еден изолиран инцидент на избор на судија во апелација, па тој не се спровел по меритократија. Но тоа не е единствениот инцидент. Изгледа како капка во океан. Да, во основа, многу капки има и огромен океан. Така е, огромен океан, има многу капки, изгледа банално затоа што сме ние во еден, плегуваме во еден циклус во кој структурните реформи и желбата за проширување ќе бидат со сериозен предизвик. Ако ги погледнете извештаите на другите земји кандидати, не се ни тие нешто специјално блескави. Знаете како процесот на проширување и структурните реформи кои имаат цена во своето општество, најдобро одат кога и кај Европската унија има сериозен апетит за проширување и има сериозна политичка волја кај земјата кандидат. Кога кај една од тие две варијабли има некакво назадување, вие можете тоа да го надоместите, на пример. Ако нема голем апетит за проширување, но земјата кандидат е многу посветена и ги работи реформите, или земјата кандидат нема нешто многу капацитет, како што беше случај со Бугарија, со Романија, но апетитот за проширување од геополитички причини така натаму е сериозен. Но, една од тие две, ако недостасува, може да се навали. Двајцата актери во случајот... Но најлошо да, кога двајцата се... актери во случајот имаат недостаток на политичка воја. Да. Ние имаме недостаток на апетит за проширување кај Европската унија, таа не знае
која е дестинацијата на возот на кој не тера да се качиме на крајот, која е конечната понуда, и кај нас се намалува заради тоа политичката волја за спроведување реформи. И ние влегуваме во еден циклус во кој тој апетит од двете страни ќе се намалува. Заради тоа, ние имаме, јас мислам дека ние треба да им бидеме благодарни на Европската комисија за содржината на извештајот. Реалноста е полоша. Извештајот е благ, ние немаме застој, ние имаме назадување во голем дел на критериумите кои се споменати таму. Меѓутоа, заради геополитичкиот контекст, заради потребата да се прикаже некаква перспектива за проширување на Западен Балкан, особено во контекст на најавените почеток на преговори со Украина и со Молдавија, Европската комисија, Европската унија има потреба да покаже некаква перспектива. Порано имавме хлад, диалог од високо ниво, сега имаме план за забрзување на економска интеграција на Балкан. Сите тие фластери и крепеници не се недостат, не се замена за суштинскиот недостаток на основниот на основниот двигател на интеграциите и структурните реформи, а тоа се политичката волја дома, но и реална, конкретна перспектива од Европската унија. Кога двете недостасуваат, вакви инциденти очекувам дека ќе имаме повеќе. На страна што секако методологијата мора да биде јавна за избор на судии, мора транспарентно да се каже по која методологија се избрани. Теоретски е возможно да имало пропусти во методологијата, но тие мора да се објават. Судскиот совет не ги слушна сите овие критики во извештајот. Мора да има јасни критериуми, однапред познати. Ние не можеме да си дозволиме дискреционо право ако сакаме да зборуваме за меритократија. Се друго е клиентелизм. Добро. Зошто остан глув судскиот совет на овие критики и продолжува, еве денешниот ден е само еден елегантно продолжување, безгрижно продолжување на се она што предходно се правело. Добро, мислам дека подолго време судскиот совет го следат скандали од големи размери. Ова е најмалиот, ова е сакате да кажете, да. Но ова е само една недела по извештај. Иронично е што судскиот совет е највисокиот орган во правосудниот систем или правосудната власт, која треба да ги треба да гарантира дека правната држава се спроведува во нашата земја, а гледаме дека во самиот нивен внатрешен систем оние не ги почитуваат своите пишани правила. Што е уште поскандалозно е тоа што, како што беше наведено и од страна на Сдруженијето, дека се избират, а другите кандидати се отфрлуваат со генеричен одговор дека, не знам, било кој, некоја причина која не се спроведува. Замислете да вакво скандалозно однесување да се случува во некоја земја која е сериозна, демократска и правна држава. Што би се случило во таков случај? Но значи, ние сме навикнати за вакви случаи, како велите, ова е најмалиот проблем. Затоа во поглавието или во првиот кластер во фундаменти, каде поглавието 23 за правосудството, имаме најслаба оценка или најлошо сме оценети од Европска комисија. Веќе не знам колку години наназад тоа е наша болна точка во нашето општество и беше една од најголемите причини кои беше мотивација и на промените, и на шарената револуција, и за промена на власта. И најголемото потфрлување на нашите политичари е токму во тоа што не успеват да креират амбиент во кој судските органи ке можат да делат правда, а не да делат правда по интересите или на политичарите, или на другите чинители кои имат посебна моќ да влијаат врз нив. Во такви околности очекувано е дека ќе си имаме таква доверба кон судството, а со тоа подразбираме каква, колку и веруваме на нашата држава. Пошто една од трите функции на државата е да обезбеди правичност за сите граѓани. И кога вие не можете да служите правда кон своите граѓани, значи вашата држава
потврдило во своја во своите најбитни суштински работи кои треба да ги спроведува. Тука секако дека виновни пред се се политичките партии, а со тоа најголем виновник за мене е парламентот, се пратениците, кои секогаш наоѓаат начини да креират празнини во законските решенија, кои подосна ќе можат да ги злоупотребат за нивни цели. Но тие се диригирани од владата, од политичките партии, да ги најдеме корените на нивното однесување. Значи, политичките партии преку, преку парламентот, пошто да. На крајот на денот правилата на игра се стават преку парламентот на државата, да. Највисокиот уставен орган во нашата држава. Добро, дали решението, Петар Арсовски кажа дека многу мек бил извештајот, Бојан Маричич не се согласува со овој, ова ваше мислење, тој кажа дека 80% било добар извештајот и објасни дека кога ќе дојде до преговори, тогаш можеме да ги решиме проблемите. Кога ќе започнат преговори, можеме веќе да ги решиме проблемите, додека на таа пресконференција Девид Гире, евроамбасадорот, говореше за реформи, а Маричич за уставни измени кои би гарантирале преговори. Јас... Дали решението го гледате во преговорите? Да. Јас немам проблем да ме наречат еврофундаменталист, еуфундаменталист. Сметам дека најдоброто нешто што можеме да го направиме за нашата држава е да ги продолжиме преговорите и да ги одблокираме најбрзо и на било кој начин кој знаеме. Без оглед на тоа што крајната дестинација е недефинирана до крајот. Без оглед на тоа што во меѓувреме ќе се соочиме можеби со нови предизвици, дури нови проблеми со Бугарија и така натаму, тврдам дека одговорот на сите, без малку на сите прашања е да ги одблокираме преговорите. Зошто? Преговорите сами по себе се најголемиот ремонт на општеството кој постои. Нас ни е потребна инфузија на нов менталитет. Потребна ни е инфузија на меритократија. Потребна ни е ноу-хау. Очигледно е дека нашиот систем, кога е исклучен од преговорите, не стои во место, тој се уназадува. Вие имате... Тоа не е системот. Говориме за политичари, колку се способни, квалификувани да доведат до промени и до напредок на општеството. Наивно е да очекуваме дека политичките партии за кои, колегите ги спомнеа, оставени сами на себе, без надзор или без притисок од меѓународната заедница или од преговорите, да ги пуштат дизгините во судството, оставени така на слободен атар, ќе одлучат спонтано дека судството сака да биде независно. Не, политичките партии имаат вграден интерес да контролираат што е можно повеќе од обштествените процеси. Но во Македонија, заради тоа што политичките партии, ве молам, постојат контролни механизми. Така е. Во останатите е што демократски ние, држави. Што ние, поради тоа што сме оставени сами на себе и не сме дел од реформи кои треба да не придвижат напред, контролните механизми или ги исклучуваме, или тие кои постојат ги игнорираме. Инаку, вграденот интерес на политичката партија е да заземе што е можно повеќе власт. Добро, кога немате да институции, кога немате контролни механизми... И медиумите да ги борит. Така да. Е. Но говориме сега за посткомунистичко општество кое има таков политички и менталитет и политичка култура. Не се покажа спектакуларно капацитетите на сите земји на Западен Балкан во демократски напредок и ослободување. Говориме за посткомунистички земји. Така е, и ослободување на институциите кога се извадени надвор од евроинтеграција. Да. Затоа се согласувам, можеби и со тезата на Бујар Османи, можеби и со тезата на Маричич, дека без преговори ова не е капакот. Ова не е способноста, Петар Арсовски. Способноста, со политичката воља, со тоа квалитетот признават на менталниот склоп, како сакате наречете го. Штофот е тој. Нас ни е необходно потребна инфузија, па ако сакате и амбиција, и желба, и да видиме дека можеме да направиме некаков напредок, може би ние можеме да направиме тоа, но не веруваме во себе. Потребна ни е некаква, некакво придвижување напред. Сите земји на Западен Балкан, секако автомобили, во угорница оставени воле. Ако не ги бутка некој од надвор нагоре, оставени сами на себе се лизгаат надоле. Да, тоа е факт.
Не, не, апсолутно е факт. Ja, и се сложувам, и нема, нема дилема. Види се, единствениот директен линк на, на Европската Унија со нас се извештаите, додека не ги отвориме преговорите. Значи, извештаите се, ми може да ги приемаме, добри, лоши, против вокабуларот кој го користат, апсолутно не сум, јас сум да користат реален вокабулар, дури тоа, на тоа инсистиравме и пред 2014 година. Значи, овој директен вокабулар го почна сте департментот за годишниот извештај 2014 година или 13, не знам кога беше. Кој имаше директен. Затоа што, затоа што дипломатскиот вокабулар и секојдневниот се различни. Значи, дипломатите нит псојат за мајка, нит користат јаки зборови, и тие зборови... Да не го заборавиме не... холандскиот амбасадор. Не, не, ама и тоа е... И тоа е... Ама тоа е вокабулар кој е прилично пријатен. Не е пријатен. Во ракавиц. Ама, не, не, не е он во ракавиц, ама не ти вики си ми ги крадел парите, срам да ти е... Сега да ти кажам дека дипломатскиот вокабулар е по-специфичен и он се користи у дипломатија. И ние извештаите кои беа порано дипломатски, бил, секоја страна ги образложуваше на начин на кој не изи одговара. Па и значи, да умерено и напредување, да да. Умерено напредување, ти можеш да го дефинираш како напредување, поспоро, а друг може да го дефинира како ненапредување, затоа е умерено. Ако га пишува, нема напредок, ако како го... Ако пишува, тогаш е јасна работа. Затоа тој вокабулар нам не е потребен како обштество, да. Не ради граѓаните, ради политичарите кои прават атмосфера, секој како не му одговара. Види, веќе па подолго... Па и продолжуваат кога пишува, нема напредок, веќе подолго време, да се одговарат како одговара. Веќе подолго време, за голем број на политичари, ако оставаш државниот интерес и партискиот интерес, ти гарантирам дека овој партискиот се одалечува се повисоко и повисоко државниот интерес. Значи, треба да седна да ги дефинират кои се државни интереси. Не. Според мене, кохезивната сила на европските интеграции за ова општество е примарна цел. Сите ми е може да бидеме емотивни, идеалистички, ама тоа е примарна цел, затоа што таа цел ќе ни обезбеди и многу помалце луѓе да ни отидат надвор, да ја решиме држава која е решлива, ова е мала држава. Ова реално може да се реформира, пошто ми е за реформи слушаме од 90-та година, никако да се дореформира. Може, но не се да, реформира. Да, ама тие кои се суштината на тие системи кои треба да ја реформираат ова држава, се повеќе и повеќе се затворат во нивните партиски кругови. И тие партиски кругови се одалечуваат од државниот интерес. Значи, кој е државен интерес за ова држава? Добра состојба на безбедна држава, со благо состојба, просперитетна. Ништо од тоа нема. Ама ова е поврзана со тие реформи кои треба тоа да го обезбедат. И политичарите, тоа што вика Педжа, тие се, by default, имаат тенденција да да окупираат се. Затоа тие не се заинтересирани за сериозни реформи у правосудството, затоа што тие превземаат еден систем кој е во нивна функција. Ќе се смени власта, они го превземаат тој систем работел за една друга власт, сега работи за нив, и тие си ги тераат своите интереси. Како во минатото, кралевите никогаш не се убивале еден со друг. Секогаш, обичните граѓани или тие биле тие жртвите на целиот тој процес. И во меѓувреме се празни државата. Види, ние сме држава која 35% на своите државјани, или можеби до 40 сме стигнали, ги има надвор од државата. Надвор од државата. Значи, не правиме ништо да бидеме атрактивни. Нам ни идат од Бангладеш, нашите ни бегаат на запад. А ние не изнаоѓаме сила да ги натереме нашите политичари да ни го обезбедат тој спој со запад преку нивните норми и стандарди и така натаму и така натаму. Така, тука е проблемот. И суштината на проблемот е до политичките елити, може би изборниот модел. Јас слушав некои анализи дека изборниот модел ни носи вакви политички партии. Но нешто дека треба да се ребутира, треба. А за да се направи тоа, јас се согласувам со Педжа, ние немаме капацитет, колку год да се одираат за гради, во гради. Ние немаме капацитет самостојно тоа да го направиме, затоа што имаме 33 години докази дека тоа не може да го направиме. И кога сме биле као држава пред амбис, пак сме ги викале нашите партнери да не извлечат ова од амбисот и да продолжиме со истата приказна. И чим ќе помине таа криза, пак ги караме, ни се мешаат во внатрешната. Види, преговорите се мешање во внатрешната работа. Но за подобро, не се тие мешање за полошо. Да, добри дојде. Да. Но велите дека ги тераат луѓето, политичарите од Македонија, ама со тоа што не прават реформи. Да. Ќе го цитирам Османи, Бујар Османи, денеска револтирано изјавува да се каже,
секој со име и презиме кој го кочи евро процесот на ЕУ, ја загрозува Европската Унија, ги кочат реформите, кочат владење на право, кочат животен стандард, ги тераат луѓето да си одат од Македонија. Мисли на ВМРО ДПМН, вие мислите на власта, заради тоа што велите дека нема капацитет да ги спроведе реформите. Исто тоа ги не сме паднати на Марс. Знаеме кој што протежира. Така е. Значи, кој што протежира, бар декларативно. И кој што прави. Ја пак ти велам, судскиот совет не е проблематичен ако политичките елити се договорат, затоа што тие се законодавна власт, ќе се договорат нешто, ќе сменат во целиот процес. Значи, никој тоа не го прави. За мене, секое удирање во глави, ако во гради, ако не, ако не го деблокира процесот, е само удирање во гради. Само е наратив. Не е тоа сериозна волја, дека овде... Сега, мислам дека Османи сепак мисли на уставните измени. Реално, уставните измени се тие кои нам ќе ни овозможат, како да ти кажам, неутрален партнер во процесот на внатрешно реформирање на овие политички елити. Некој ќе биде арбитар, ќе каже, еј, ти велиш дека овој член е добар за реформите, а овој вели ова, ја мислам дека е ова согласно европските норми и принципи и преговорачката рамка. Значи, ние као граѓани, со отварањето на поглавлјата, викаме трет, сериозен партнер, кој има сериозни резултати, сега ние не можеме, колку год да има некоја евроскептичност, некој медиуми дека Европската Унија ќе пропадне, не пропаѓа таа, ни Америка ќе пропадне, не пропаѓа тие, а тие се цели или правци во кои ние тежнееме. Ако тежнееме, треба да ми се прилагодиме. Сега што ќе очекуваме ми е Европска Унија да се реформира и да дојде во наши норми, па да ни се приклучат тие нам. Значи, ама тоа не може да го направиме ако не ги отвориме поглавјата. За да ги отвориме поглавјата, треба да ги направиме уставните измени. За да ги направиме уставните измени, потребно опозицијата да гласа. Ама треба да има спремност. И затоа ја и во ова студио сум рекол, пред година дена, најдобро решение за ова држава е тоа консензуал. Затоа што тоа е за доброто на сите, тоа не е за доброто на поддржувачите на власта, ни за поддржувачите на опозицијата. Тоа е добро за сите граѓани. Ако е добро за сите, сите треба да го изгласат, да им го образложат на граѓаните. Види, и многу, како да ти кажем, патерналистички се однесуваат и кон граѓаните и политичарите. Бе, ја верувам дека секој здраворазумен граѓанин ќе разбере, ќе изеш, ќе каже, слушай, за ова сум имал погрешен став, погрешно мислење, сум сгрешил, никоме ништа. Граѓани знаат да простат. Ама тие се однесуваат кога да сме ми граѓаните мали деца, па сега ќе очекуваме ми некоја Аладиново решение од нив, од таа лампата. Не, тоа е процес. А во тој процес, нашите европски партнери се потребни. Дефинитивно. А за да им овозможиме пристап, треба да направиме уставни измени. И тоа е така. Друг начин нема. Но не ја имате формулата како да дојдеме до уставни измени. Одиме... Мојата формула е таа, да биде концензуална. Ќе ја кажете, да, ќе ја кажете формулата веднаш по рекламите. Останете со нас. Се враќаме во анализа, се враќаме и на Алберт Муслиу, кој тврди дека има формула, рецепт како да се натера ВМРО ДПМН да гласа за уставните измени. Дури во декември. Види, прво, нема рецепт како да се натера ВМРО ДПМН, има рецепт како да се образложи на ВМРО ДПМН, дека ова е нешто што е во интерес на... Како да се убеди. Да се убеди. Мора да има... Да, да. Да. Но... И затоа што мислам дека тоа е најдоброто. И не мислам дека би имали евентуална штета или да има да заземе став. Значи, не треба да ги бркаме две работи. Значи, избори тоа се циклуси кои се во интерес на политичките партии за да добијат можност да владеат и така натаму. Државниот интерес е нешто друго. Значи, нема една партија, една држава свој интерес, тоа беше у пред 90-та година, една партија имаше и таа представуваше државен интерес и тоа немаше опции. Добро, но тие ги отфрлаат вашите аргументи, про ЕУ аргументите, не, не. Односно гласање види, на ја не сум чул, ја не сум чул дека аргументот, дека нам ни треба некој да ни помогне во процесот, дека е побиен. Аргументот кој тие го користат е дека не под бугарски диктат. И ја. И дека ќе ја менуваат преговарачката рамка. Добро се, ја, сите тие што се бават со евроинтеграциите знаат дека за да се промени преговарачката рамка, треба согласност со сите држави од Европската Унија. Ако ми од една страна се плашиме дека Бугарија ќе не поставува вета во процесот или обструкции,
тогаш која е логиката да веруваме дека иста таа Бугарија која може да ни стави, да ни обструира, да ни стави рамка во која тие нема да можат да ни обструира. Значи, спротиставени се, ако ја убедат, тогаш полесно е да убедат вака, за едно прашање кое не е спорно. Значи, нашиот уставноправен систем прифаќа поголем број на заедници во Уставот. Да беше друг, или нас не споредуваат со Грција, со Бугарија, една Франција не признава малцинства, него концептот е друг на општество. Нашиот е овој. Овој го изгласале овие политички партии, овие политички елити и тоа е тој. Така да, за тоа прашање дека тие би биле дел од Уставот, па ги зема во шија и другите четири заедници кои требаше да станат дел од Уставот. Така да не верувам ја дека некој нив може да ги присили. Ја верувам дека некој нив треба да ги убеди. Дека кој е тој некој? Па и внатрешен и надворешен, или да имаат јасен, или да имаат јасен став околу ова прашање. Ја мислам дека би било пор релаксирано и за нив да влезат и во изборен циклус ако имаат јасен став дека ова прашање не е спорно. За мене формулата е и беше и пред 6 месеци кога инсистираше ВМРО на предвремени избори да се договорат, да ги изгласат уставните измени но и да, го отфрлат. И го отфрлат. Ја мислам дека не треба да се да станаме песимистички дека тоа не е, затоа што уставот кај нас нема да може да се смени без ВМРО и без СДС никогаш. Така да секогаш треба тие да во однос на ова прашање да имаат јасни ставови, а нека се караат, нека се надпреваруваат за други теми. Ова тема е дел од нашата преговарачка рамка и тука нема, како да ти кажам, недефинирани ставови. Нека завземат јасни ставови, нека идат во изборен процес, кој ќе победи, нека влада и така натаму. Него за државата ова е суштинско прашање. Значи, преговорите со Европската унија. Добро, ВМРО да помре ли мисли дека е суштинско прашање и одбива воопшто да говори на оваа тема? А, види сега, изговори ВМРО да може да има сега, ако и се даде можноста да формира влада, не може да го игнорира ова прашање. А велите дека тогаш ќе се предомислат? Па ја верувам дека ќе се предомислат, затоа што ова прашање мора... Што тврдите дека... Ама види сега, ова е по-лесно прашање од прашањата низ кои поминаа и ВМРО и СДС 2002 година. Не, ова не може да се направи компарација со... Ние поминавме... Говориме за конфликтот и рамковниот значи, договор. После рамковниот договор. Не. Тој беше суштинска промена на нашиот уставноправен поредок, па немаше толку драми, имаше спремност и одговорност тоа да се направи. Значи, ова прашање компарирано со тоа не може да се стават во еквација, не исто. Да. Така да, овде, верувам дека и во членството нивно, ако добро се образложи, дека ова прашање не треба да биде спорно. Има милион други прашања за кои можете да нападјат власта, политичарите и така надам. Ама не за ова прашање, затоа што ова прашање ги тангира сите, не само двете партии кои се конкурентски во процесот. Хајде да го стучнаме Сефер Селими. Има ли рецепт за уставните измени? Макар се случиле и по изборите. Јас сакам да потенцирам некои две други работи претходно на тоа. Прво е дека ние изгубевме 6-7 години и една многу важна и суштинска шанса во нашата држава после поставувањето од страна на Груевски на господинот Мисковски во чело на ВМРО ДПМН да добиеме една модерна и прогресивна демохристијанска десничарска партија која ќе може да носи одлуки не врз тесно партиските и индивидуалните интереси, кога е во прашање државата и перспективата на својата држава. Но тие го бираат собственото раководство. Сега сме доведени да веќе не се зборува ни за тесно партиските интереси на ВМРО ДПМН, туку се зборува или во прашање единствено кариерата на господинот Мицковски. И тој, не знам како го убедува своето раководство или своето председателство... Слепо да го слуша да собствениот лидер. И да го стават во ризик целата перспектива на нашата држава, за он да може да останува
председател на ВМРО ДПМНЕ. Може би и тие веруваат во неговите идеи па и ставови. Па ја не знам. Не знам како успева тоа да ги убедува. Тоа значи... Може би не е потребно да ги убедува, едноставно имаат исти ставови и мислења. Може би, но јас мислам дека и внатре во ВМРО ДПМНЕ повеќето се свесни дека ова промена на Уставот, после пробивање на сите тие сензационални, емоционални аргументи кои беа поставени, дека е најмалку трагично што може да и се случува на нашата држава, а ги има најголемите придобивки кои ќе следуваат после тоа како што беше образложено предходно од страна на колегите. Велите дека има таму членови и пратеници кои така размислуваат? Ја не сакам да верувам дека нема. Зошто не би излегле да го кажат тоа, од што се плашат? Тоа е друго, тоа е веќе друго. Прашувам вас. Тоа е веќе друго прашање кој за кој ја немам одговор. Значи влогот во овој момент е личната кариера на господинот Мицковски и перспективата на нашата држава. На која страна ќе седат пратениците и челниците на ВМРО ДПМНЕ, тоа ќе го покажува историјата, а бегање од ова прашање сигурно нема да има. Поради тоа што... Еден ден ќе дојде на наплата. Еден ден ќе дојде на наплата и колку подолго ние го одовлекуваме решението за ова прашање, толку поголема ќе биде цената што ќе ја платиме. Исто како што беше и со случајот со Грција. Да. Значи, сепак ја мислам дека ние не треба да бараме формула за решение. Ние треба да бараме здрав разум кај луѓево кои се во можност да иницира внатре во ВМРО ДПМНЕ, да се размисли на начин каде што ќе се зачувуваат интересите и на етничките македонци, а тоа беше докажано и со македонскиот јазик, и со македонската култура, беше кажано, потенцирано, дури и потврдено со декларација од германскиот Бундестаг. Беа дадени сите заложби од страна на големите и највлијателните лидери на Европската унија. И тоа ништо на ВМРО да па не мислам дека преку леп погача не се бара. И може да се најдат изговори, но во тие изговори нема да најдете здрав разум. Значи, во било која ситуација, ние ќе мораме да станеме членка на ЕУ, сакали ли нечеве? Дополнително, ако не единствено под бугарски диктат и со бугарски диктат. Поради тоа што Бугарија е членка на Европската унија и наместо ние да почнеме да градиме исти такви агресивни позиции кон Бугарија, како што ги градевме 10 години кон Грција, треба да најдеме начини за помирување и надминување на овие проблеми, каде што ќе се зачува достоинството на двете држави, на двете народи, на сите на граѓаните на двете земји, а сите да можеме да придобиваме од тоа што го што Европска унија ни го овозможува преку најпрвим преку процесот на реформирање внатре во нашата држава. Јас неколку пати процесот на преговори или суштинскиот процес на преговори со една со нашата посебно со нашата земја со Европската унија го дефинирам како почеток на крајот на транзицијата во која сме заглавени веќе 33 години. Таму има суштински, структурни промени кои многу од нив ќе бидат многу болни и за нашето општество и но и за политичките за, партии кои ги кочат да, сега процесите. Да, ги кочат сите овие процеси. Затоа мислам во вакви геополитички турбуленции, во вакви нејасни, немирни води во геополитиката преголемо е ризикот да се станува Дон Кихот и да се борите со измислени имагинарни непријатели. Добро. Да. Со Бугарија имаме тензични. Има тензични, но не значи дека значи во овој момент
топката е во наши тери. Исклучива во наши раце. Во наши раце и таа се отфрла. Ние, ако не ги изгласуваме овие уставни промени, само ќе ја потврдуваме нивната тема, која, со која јас не се согласувам. Мислам, бугарската тема, дека во Македонија постои антибугаризам, бугарофобија, дека голем дел од македонците прават притисок кон бугарите и така натаму и така натаму. Добро. Пејджа Арсовски или сака Алберт да додаде нешто видов? Да? Значи, ние сме сведоци и жртви, како да кажам, историски. Но да ги надминеме тие. Хостиджи се, заложници, веќе година дена на одирање на гради и играње со бројки, граѓаните сакаат вака, сакаат така, имаше една иницијатива за референдум, например, Левица можеше да се преформулира и да го направат ова референдумско прашање, да знаеме ова држава дали граѓаните се за тоа или не се. И ја не знам зашто тоа не го направи, а и зашто не го прават. Значи, ако сите се толку сигурни во нивните ставови, нека направат... Добре, анкетите покажуваат... Да. Не. Анкети... Само веројатно. Не, анкети... Првиот непријател е Бугарија, но оние последни анкети. Добро, се излагаше дека 90 и нешто посто, за 90 нешто посто, првиот пријател е Србија, што статистички кај нас е невозможно. Не верувам дека за голем број на албанците првата држава пријателка би била или Албанија би била на 16-то место. Така да беа анкетите, мислам, статични и дефинитивни, немаше избори да им ќе прават две анкети, ќе им ги расподелят. Видите, не се кредибилни овие последните. Значи, не викам дека се кредибилни и не се кредибилни. Ја го објаснив тоа и во една изјава денес. Маргините на грешка во системот на анкетирање се плюс-минус 3, плюс-минус 5. Во нашето диверзно обштество, каде што разликите се 6-8%, плюс-минус 5 се 10%. Така да беа тие дефинитивни, немаше да има ни избори. Ќе ги расподелеа анкетите, пратениците и немаше да имаме избори. Лесно ќе го обвинивме тој процес. Сакам да кажам, ако беа толку сигурни двете страни, или сите во овој процес, ќе направеа референдум и као општество ќе ни беше јасно дали имаме долгорочен суштински проблем, затоа што ти кажав ја, евроинтеграциите се една од најсилните врзивни ткива во ова општество и најголемиот одбрамен систем од напуштањето на ова држава. Ќе го направеа тоа и ќе се расчленевме од тоа прашање. Од друга страна, ние гледаме како се мешаат партиските интереси, еве година и нешто слушаме, изборите се едно прашање, европските интеграции се друго прашање. Затоа европските интеграции ги надминуваат владите. Ние сме во однос со Европската унија многу подолго него што било која власт е на власт. И не треба да ги мешаат тие. Ама ако веќе сакаат да ги мешаат, затоа реков, требаше да се договорат, да ги направат уставните измени, утрената да одиме на избори. И ќе го решевме по-безболно. Но тоа не се случи. Но, може, нека го направат сега. Видим, ние се влегуваме у дебата и ќе имаме расправа неколку дена или недели, дали да бидат изборите споени или раздвоени. Абе, тоа во интерес на партиите и на обштеството е. За мене, највисок интерес за ова обштество е од блокирањето на европските интеграции, кои во моментот не ни ги блокира никој. Си ги блокираме сами. Ја кривевме Грција пред тоа, сега колку да кривеме? Кажи ми, која е причината, зашто ми не можеме да одржиме втора меѓувладена конференција? Сме ми самите, не сме исполнине дело до врските. Тоа е. Да, и без уставните измени треба да се прават. Тоа е дело до врските. Да. Пиджарсовски околу ВМРО-ДПМН и рецептот до декември е премногу тешко да се било кој да се надеве, иако Алберт Муслиу е оптимист. Пред изборите тешко, после изборите уште потешко. Јас мислам дека минимални се шансите до изборите да се завршат уставните измени, гледам како се закопани партиите во своите ровови, веќе и притисокот од јавност и од меѓународната заедница се намалува. Целата оптика е свртена на изборите, целиот јавен дискурс е фокусиран околу тоа, а после изборите мислам дека политичкиот амбиент ќе биде уште понеповолен за донесувањето на уставните измени од неколку причини. Најголемиот дел од апетитот и од енергијата на Европската унија и Комисија за проширувањето го одземат Украина и Молдавија заради безбедностни ситуации. Кај нас победата на
изборите евентуално на ВМРО-ДПМН, ќе им каже дека тој наратив функционира. А потоа следат избори за Европски парламент во јуни 2024. Потоа следат локални избори во Македонија. Се комплицираат. И ние во основа ќе влеземе во еден циклус на национал популизам. И јас така мислам. За жал, немам јас некаква розева перспектива дека нешто ќе се преврати драматично. И тоа не враќа на основниот проблем. А тоа е дека ние ретко, безмалку никогаш, не сме направиле обштествен консензус за стратешкиот правец на државата. Кога сакате? Референдумот за независност на стаклени нозе. Охридскиот рамковен договор, без виткање раце од меѓународната заедница, исто така на стаклени нозе нема се протнапе низ иглени уши. Преспанскиот договор, повторно се протнапе низ иглени уши, знаеме сите како се заврши тоа, со се игнорирањето на резултатите од референдумот. И сега вие имате криза на репрезентативната демократија во која партиските интереси им дозволуваат на партиите да го злоупотребуваат системот, а ние ништо не правиме по тоа прашање. Има решение. Мислам дека Албрат е на вистински правец. Ние мора да се спуштиме едно ниво подоле. Ние мора да ја активираме плебисцитарната демократија. Кога партиите не можат да најдат заеднички јазик, мора да се свртиме малку кон референдуми. Но не со овие небулози 51% од излезените. Особено кога ви имате 30-35% луѓе кои не се тука. Тоа значи, од тие што се тука, за да биде успешен референдумот, 80% треба да излезе. Демократијата е да има возможите на сите да одлучуваат. Тие што не сакаат да одлучуваат и што остануваат дома на понудена шанса, дозволуваат другите да одлучат за нив. Јас сум за тоа да го укинеме цензусот за референдум или да го направиме во два круга. И за председателските еднакво. И за председателските еднакво. Постои сериозна дискрепанца помеѓу легитимитетот со кој се избира председател, 500.000 гласа и неговите инкеренции како англиска кралица. Нема потреба од тоа. И ние цело време ќе се мачиме. Партиите наместо да ги искористат можноста и граѓаните да искачаат да излезат на референдум, тие ќе седат дома и ќе го бойкотираат системот. И потоа ќе тврдат дека гласовите на референдум како за Преспа кои беа еклатантни за донесување на уставните измени, дека тоа што тие останале дома им дозволува да ги игнорираат тие резултати. Да го укинеме цензусот за референдум, да им дозволиме на гласачите да гласат. И секој пат кога партиите не може да се договорат, повелете, има референдум, нека кажат гласачите. На крајот на краиштата, ако гласачите изгласаат дека треба да се направат уставните измени, партиите сакале не ќе да прават консензус. Ако гласачите кажат дека не ги сакаат уставните измени, тогаш да знаеме да бараме друго чаре. БРИКС, Русија, ново движење на неврсна, ама да знаеме на што сме. Ние имаме паралелно криза на репрезентативна демократија која е заробена од партиите, партиските интереси, ништо не правиме да ја надоместиме. Мора да инвестираме малку во еден послуштински систем на побрзо и поедноставно плебисцитарно изјаснување, бидејќи партиите оставени сами на себе, како и во судството, така имаат вграден интерес да не дозволат системот да биде независен и во системот на одлучување. Па добро, и што со тоа, ако сме заробени од партиите? Робена на изборниот модел не е, таа може да го подобри квалитетот на народните избраници. Отворени листи може да раскинат малку врската на партиите, на партиите со лидерот. Една изборна единица може да го направи прагот понизок да ги изедначи бројот на гласови. Ние сега имаме дискрепанца на бројот на гласови. Но, секогаш, Македонија е земја која ќе се соочува со предизвици. И ние ќе дојдеме повторно во ситуација во која партиите може би нема да најдат консензус. Етничките македонски партии се расправаат заради своји партиски интереси, во меѓувреме етничките албанци заробени од нашиот инает на патот кон евроинтеграција. Вие кога имате ваков сериозен ботелнек, кога имате закочување, вие мора да имате механизам тоа да го откочите. Референдумот е еден од тие механизми. Но мора да се направи, Швајцарија има еднаш неделно референдум. Да. Но важно е во тој референдум да се одземе можноста на партиите да го злоупотребат, останувајќи дома. Настоани се случи со преспанскиот договор. Тврдејќи дека се мнозинство, тие останаат дома и на 660.000 излезени 620.000 за партиите рекоа што е повеќе него сите партии заедно што имаат гласови, а ние одлучивме тие резултати да ги игнорираме. Ако системот тој им го дозволува, нема се чудите што они ќе ви ја заробат иднината од својот интерес и ќе ја заклучат. Но во Чорсо как сме пак се зависи од политичките партии кои одбиваат да донесат вакви промени и измени на цензусот. Сакам да кажам. Тоа е решението, но кој да ве слушна? На крајот на кришната, зошто не распишат референдум за уставните измени?
Страна од резултат. Сите страни се одираат за гради дека нивната страна е поиќе од пола. Некој го направат референдум и ќе го видим. Ама и као обштество ќе бидеме на чисто. Затоа што сите ли феруваат они дека ми е као обштество сме европски ориентирано и го разочаруваат граѓанството со некои и нивни потези и некои, како да ти кажам, непринципиални однесување и на нашите европски партнери. Ми е, не може тоа да го игнорираме. И Бугарија тоа што го прави непринципиално. И Франција тоа што го направи беше непринципиално. Франција не го направи од лоша намера, го направи од добра, затоа што новиот модел не е против нас. Он ни овозможува побрз пристап до фондови и така натаму и така натаму. Но сега да ти кажам, ми остануваме заложници, а не знаеме зошто. Некој го направат ова. Ја верувам дека и ќе има цензус ако се одржи референдум, затоа што сите ќе бидат заинтересирани. Ама каков е цензус? Кога имаш 35% од гласачите кои не се тука. Мислам дека после овај цензусот што го имавме, после пописот, вада ќе ги адаптираат малце и тие списоци сега не би било. Се додека постои цензус за референдум. Ти им дозволуваш на една од двете македонски партии да го срушат референдумот, останувајте дома. Да. Зошто? Зошто тоа би им било дозволено? Не, апсолутно суверено. Имате, сите гласачи имаат еднаква можност да гласаат на референдума. Тие што се повеќе, тие што се помотивирани, нека ја донесат одлуката на крајот на крештата, па ние така гласаме влада. Тој што одлучува да не избори, одлучува другите да изберат владата наместо него, па тоа е репрезентативна демократија. Добро. Сефер Селими, ќе се смени ли политичката мапа со новата пратеничка група Европски сојуз за промени? Ахмети најавува нова заедничка алијанса за Европа, вели разговараат со ДПА, алијанса и така натаму. Суштински не верувам дека ќе имаме некакви промени. Сепак потенцијалот ќе треба да се види на избори колку овие политички партии можат да обезбедат доволен број на пратеници во собранието. Мицкоцки верува во опозицијата албанска дека ќе одлучи. Па ја мислам дека и албанската опозиција верува малку премногу кај Мицкоцки, во Мицкоцки и ова неформална соработка, да кажеме, барем кај албанскиот дел нема да се прифати добро. Посебно албанскиот дел кој? Гласачки? Гласачите, кај гласачкото тело, посебно поради тоа какви одлуки или какви ставови има моментално господинот Мицковски кон суштинската определба и една од најважните прашања или најважните барања на албанските гласачи, а тоа е брза интеграција во Европската Унија. И второ, ние треба да разбереме дека една од пропустите на раководството на ВМРО ДПМН, иако имаше неколку обиди, не успеа да најде начин како албанците да не ги гледа како непријатели во оваа држава, туку да ги гледа како блиски соработници и партнери од кои не треба да се има страф, туку треба да се најде начин како да се соработува. Пазете, во последната една година ВМРО ДПМН гради наратив на албанофобија. И во секоја можност, оние ги споредуват или ги рамнуват албанците со ДУИ, а преку жестока критика кон ДУИ за криминал и корупција, креират една слика дека сите албанци се корупирани и се криминалци. И тоа не е добро прифатено кај албанците. И затоа ВМРО ДПМН моментално е на некој начин нуклеарен отпад за секоја политичка албанска политичка партија која ќе се доближи до нив. Но се за уставни измени БЕСА, Алтернатива и Демократското движење, оваа нова коалиција имаше една двосмислена изјава од страна на господинот Билал Касами, која мислам дека ќе треба се уште да се дообјаснува, дека оние го повликуваат поддршката за уставните измени. Имаше една изјава. Да.
И, но на тоа остана. И затоа мислам дека ова многу, многу лошо ќе поминува, посебно кај албанските граѓани, и на тој начин оние ќе го намалуваат потенцијалот за да можат да прибират гласови од, ајде да кажеме, тие што традиционално или гласат опозициски, или се немат политичка преференција. Да. И тука си го си го блокира тој потенцијал за тие гласачи, поради тоа што ја тешко можам да најдам некој кој би можело да ги оправдува ваквите однесувања, додека се уште се во опозиција. Добро, на крај сме. Не. Сакате да... Не, само би додал. Значи, расчленување и расчистувањето со овој став и оваа позиција е круцијално и суштинско и за албанските политички партии кои би соработувале. Значи, да. Тоа не може да се импровизира, и само да ти кажам дека двете први политички партии кај албанците од 90-та година ги нема. Не се во парламентот, сега тие постојат, што не е исто како кај македонците. Така да албанците знаат да казнат некои ставови кои се во спротивно со нивниот обшт интерес. Друго е што се препокуваат еден со друг, ти си подарува, јас сум полош. Него, без јасен став за ова прашање, или закон за јазици, за преспанскиот договор, па дури и за охридскиот договор, соработката е реално невозможна. Колку год да ношалантно некои политичари гледа на тоа, ајте, не поминуваат тие работи. И овие 33 години албанските гласачи докажале дека знаат сериозно да казнат. Ние сме имале сериозни падови кај партиите, значи од 10 пратеници на 2 и така натаму. Така да не е тоа толку ношалантно да некој може со некој импровизирање да го надмие. Затоа велам, ова прашање е круцијално, затоа што ова е поврзано со европските интеграции и без сериозен став, независно и од бројките, мада бројките во оваа страна не се менуваат баш толку лесно, независно и од бројките е невозможно. Затоа што ќе биде брзо казнето, нели, од гласачкото тело. Пиджа Арсовски? Мислам дека времето ќе покаже. Мислам дека кај албанските партии почисте наративот околу европските интеграции, без оглед на овие варијации во моментот. Мислам дека е поголемиот проблем кај евроинтеграциите кај етничките македонци. Не е проблем што ВМРО-ДПМНЕ еманира албанофобија, проблем е што при тоа им расте рейтингот. Тоа е еден циклус кој доаѓа и со кој допрва ќе треба се соочиме. Да, македонското гласачко тело е проблем кој ќе ги подржи, вели Печарцовски, ВМРО-ДПМНЕ, но ќе мора да направат некаква коалиција со албанските партии. Тоа ќе биде стапица некаква. Видете, јас ке... вака ке кажам. Имаше една... многу неумерена и многу авантуристичка изјава од страна на господинот Мицковски или Николовски, не се сеќавам бач точно, дека они ако победуваат на избори ќе се стремат да земат над 61, да не и во влада ќе земат некој албанец како представител на албанците во влада. Ја мислам дека тој менталитет е веќе надминат многу долго. И тоа е политичко самоубиство. И не само политичко самоубиство, тоа отвара многу сериозни други прашања кои би требало да се одамна надминати. Ако некој сака да ги врати таквите тези и таквите прашања, тоа ја не гледам како би можело добро да заврши за никој во држава. Значи, тоа се премногу ризични, само како размислувања се ризични, а не да се спроведуваат во вистина, во дел. Благодарам што бевте гости во анализа и благодарам што не гледавте. Пријатно.